И Македонска каменица не изостанува со реализација на проекти за подобрување на инфраструктурата и изградба на објектите на кои во моментот активно се работи. Навремено се воведени и во работа сите фирми, но оние проекти кои што сега активно работиме, тоа е, еве, да кажеме, дневниот центар за деца со посебни потреби, изградба на куќата на спортот, улиците Пирински и Ленинова во централното подрачје. Навремено се фирмите изведувачи воведени во работа, а очекуваме дека и навистина тие навремено ќе бидат завршени со завршувањето на оваа градежна сезона. Со изградбата на локалните патишта во селата кои се околу Каменица, асфалтот веќе е стасан и до самите куќи. Што овој пат многу влијае на наш, не само на нашето село, него влијае на целото село. И многу убаво за да се направи овдека овој пат, не само овдека, него треба да поврземе сите мали. Капиталните објекти кои се во централниот дел не само што ќе ја подобрат сликата на градот, значително се олеснува работата и функционирањето на самите корисници. Еве, со изградбата на спомен куќите на спортот, дали би се подобриле условите за овој клуб? Секако дека ќе се подобрат. Оваа сооблекална ја чекаме многу одамна, така да сметаме со нејзина изградба дека ќе влијае и врз играта на играчите. Локалната самоуправа се стреми за подобрување на условите за подобар живот и во селата, а не само во централното подрачје, за да можат луѓето и од нив полесно да функционираат.